Вратете се дома, инвестирајте и градете иднина во Македонија. Премиерот Мицкоски со јасна порака од Виена до дијаспората. Целта, како што посочи, е да се донесат нови инвестиции и да се отворат повеќе работни места. Пораката му е дека иднината на државата се гради заедно со враќање и ангажман на дијаспората. Наша порака која што се испраќа надвор од Македонија е порака која што значи дека ние како земја и како татковина ваша ве повикуваме нормално да се вратите дома, да инвестирате дома, затоа што вие сте практично додадената вредност на нашето општество. Тоа е нашата цел како влада и ние како влада деноноќно работиме да обезбедиме услови таквите потенцијални инвестиции да бидат пред се сигурни, инвестиции кои што ќе овозможат, се разбира, подобра економија за вашата татковина, тоа е Македонија, но истовремено и да помогнеме на нашите сограѓани со нови работни места, со добро платени работни места, со трансфер на знаење, со вмрежување и на тој начин да го подкренеме квалитетот на нашето општество. Како што кажа премиерот Мицкоски, Македонија е гладна за инвестиции, па затоа повикот му е да се вратат иселениците. На тој начин вели дека може да се развива државата и да се подобри стандардот на граѓаните. Ние навистина сме држава која што е гладна за инвестиции, држава која што ги повикува сите инвеститори во светот во рамките на нашите можности да дојдат кај нас и да инвестираат, бидејќи само на тој начин можеме да ја развиваме државата и на тој начин да го подкренеме стандардот на граѓаните во Македонија. Токму тоа е и целта на оваа моја средба со македонската дијаспора овде во Виена. И понатаму, како што појаснува премиерот, целта е што повеќе инвестиции, подобар стандард и враќање на иселениците во Македонија.